Ich freue mich heute, hier an der Universität in Stipp sein zu können, um über das Thema NATO und Sicherheit in der Region zu sprechen. Ja, радувам што денес сум со вас на Универзитетот во Штип, каде што може да разговараме за оваа и такако важна тема во овие турбулентни времења. Времења во кои што беснеат неколку конфликти во светот, најпрво најблиско во регионот, тоа е конфликтот на северот на Косово, актуелно сега и конфликтот во Палестина, помеѓу палестинците и израелците. И секако тука се гледа колку многу работа и колку многу безбедносно-политички предизвици има со кои што ние сите се соочуваме. И во оваа насока би истакнал дека и такако е важно членството на регионот и такако е важно членството на земјата во алијансата на НАТО. Толку се турбулентни овие времења што ете во овој контекст заборавив да го спомнам и конфликтот во Украина, што покажува на вистина со колку безбедносно-политички предизвици на секаде во светот се соочуваме. И да, Македонија, секако, Северна Македонија не може да биде исклучена од овие конфликти, просто секаде и во соседството, секаде во непосредната околина, значи овие работи и тоа како влијаат на безбедносно-политичките прилики. И во оваа насока, ете, и Македонија, и покрај тоа што може би нема конфликти во самата земја, секако е дел и учествува во многу мисии, мировни, и во регионот како дел од НАТО, исто така, и во други делови од светот. Па тука би кажал дека не само земјата, туку и целиот регион може да оди само напред и може да оди во правилна насока, доколку сериозно и посветено се занимаваме и сме посветени на овие предизвици заедно во релација со НАТО Алијанса. И во оваа насока, да, сите членки на НАТО и НАТО Алијансата знае и гледа дека земјата е посветен партнер и дека придонесува согласно со своите капацитети и можности во разни мисии на Алијансата. Од друга страна, секако НАТО е тука за земјата, тука е да даде поддршка во однос на справување со безбедносните предизвици кои што ќе дојдат можеби во иднина, но не само и тоа, во однос на справување со многу други предизвици, како на пример природни катастрофи и други предизвици кои што можеби земјата би се соочила во иднина. НАТО е тука и е поддршка и во оваа насока. Ни представува огромна чест и задоволство да бидеме овде во Штип и да отвориме трибината за безбедносните предизвици во контекст на Европската Унија и НАТО. Сметаме дека е важно да се разговара за новите безбедносни предизвици кои што се соочува светот, но и регионот, и кои импликации тие истите ги имаат за иднината на евроатлантскиот процес. Сметаме дека Европската Унија треба да истапи сериозно, го препознаваме новиот моментум во политиката за проширување во контекст на сите, најмногу во контекст на конфликтот во Украина, меѓутоа сметаме дека регионот предолго чека и треба да се истапи со конкретни чекори без многу символизми за да може да се охрабри регионот и да продолжи на својот евроатлантски курс. Во однос на војната во Украина, препознаваме беше дека треба да се забрза евроатлантскиот процес на целиот регион на Западен Балкан, меѓутоа ќе видиме кои ќе бидат одговорите на Европската Унија во контекст на конфликтот во Газа меѓу Израел и Палестина. Македонија сметаме дека треба да се заложи сериозно да се заврши реформската обврска за да може да биде кредибилен партнер во Европската Унија и да докаже дека е ангажирана да биде следна членка на Европската Унија. Нашата денешна дискусија во насока на тамошна промоција на потребата за забрзано проширување на Европската Унија кон Западниот Балкан, именно
единствениот начин Европската унија да го поправи својот нарушен кредибилитет кај државите од Западниот Балкан и нивните граѓани е токму заврзаното проширување и на тој начин да се задружи процесот на стабилизација и на регионот и на целиот европски континент. Европската унија треба да биде свесна дека доколку не пристапи кон брз влез на државите од Западниот Балкан, ќе се зголеми потенцијалот за можни натамошни дестабилизации во регионот, имајќи предвид сите оние процеси кои што се случуваат во нашето пошироко соседство и на европскиот континент. Па Македонија и незините општествени фактори треба да се фокусираат на спроведување на реформите кои што имаат за цел исполнување на европските стандарди. Во таа насока потребен е еден широк политички и општествен консензус за сите потребни чекори со цел Македонија што е можно побрзо да ги заврши подготовките за преговорите и да ги заврши самите преговори откако тие ќе започнат. Значи, денес имаме особена чест, да речеме, и задоволство да го имаме како гости, нели, да го прифатиме, да го шириме на некој начин, овој настан од катедрата Конрад Аденауер, на тема која што е денес актуелна, се разбира, секогаш биле актуелни безбедностни предизвици, а тоа е ЕУ и НАТО на Западен Балкан во контекст на новите политички безбедностни предизвици. Значи, во сигурно и претходните говорници споменаа, нели, во денешни времења, особено во полни со предизвици на сајбер закани и така натаму, несомнено се наметнува потребата да се дискутира, да се развива и да се негува академската мисла, нели, на овие простори и на овие тематики. Како универзитет се обидуваме да допринесеме, се разбира, како непрофитна организација не можеме да делуваме во насока на воспоставување на правниот поредок, меѓутоа како универзитет и како академска средина се обидуваме да допринесеме за да се развијат дискусии, да се развијат тематики, дебати, за да се подигне свесноста на важноста на меѓународното право, нели, во светот, спроведувањето, санкционирањето на истото и нормално да се воспостави, да се запази владењето на правото во меѓународниот правен поредок. Така што, со оглед на тоа што и Македонија е дел од тие, нели, процеси на европски интеграции и се разбира земја членка на НАТО, така што се обидуваме да го дадеме, нели, максималниот придонес во телот на дебатирање, дискутирање и подигање на научната мисла. Едноставно развивање на свест кај населението и се разбира меѓу студентите за она кој што се вредностите на меѓународниот поредок, а тоа е пред се мирот и стабилноста во светот. Заклучоци се разбира ќе бидат, предпоставувам, широколики, затоа што имаме навистина голем повеќе присутни, нели, учесници кои што ќе дискутираат на овие теми. Се надевам едни од заклучоците, и тоа би требало, нели, така да биде, да бидат во насока на заземање на цврсти ставови и определби околу запазувањето на меѓународното право, околу стратешките интереси, се разбира, на НАТО алијансата и Европската алијанса и определбата на Македонија каде и во која насока водиме. А денес сме тука уште еднаш да потсетиме за важноста на европската интеграција, но и важноста од одлуката да се влезе во, односно што ја направивме за влез во НАТО, во време кога имаме војна на повеќе места низ светот. Особено не може да останеме имуни на оно што се случува со геополитиката и треба да потсетиме колку е важно да ротираме процесот на забрзана интеграција, односно колку е важно да постигнеме заеднички национален консензус дека остануваме на оно што сме го определиле како држава, како стратешко значење и да се качиме на брзиот бус на Европската унија, затоа што сега одлуките се на нас. Дали ќе одиме во забрзана интеграција, кога веќе Европа дава нови планови за операционализација на тој процес, или ќе останеме повторно заглавени уште 17 години во чекалната. Уставните измени на делот од почеток на отварање на преговорите по поглавја, кои што и такако не значат како држава, затоа што видовме дека во минатото не се постигна политички консензус да се направат позначени реформи. Процесот на поглавја значи исполнување на стандарди во секоја област што треба да ни го реформира општеството и е првиот чекор кој што не води до целосна интеграција. Така што мислам дека ова е последната пречка која што треба да премостиме за да тргнеме по тој пат. Тоа што гледаме дека веќе и прашањето за проширувањето во Европската унија стане безбедностно прашање, а не само прашање на политика. Треба да го скористиме моментот и да не дозволиме ништо да не поколеба овој пат
самите себе да се, да се сблокираме, да, да останеме во исто место. Земјите од регионот делодни веќе преговараат. Не треба да дозволиме Албанија да почне сама да, да оди на тој пат, затоа што сведочиме во минатото дека која земја е да напредува пред нас, понатаму може да биде пречка за нашиот развој на патот на евроинтеграција. Задоволство е денес да се, да се биде во Штип на покана на фондацијата Конрад Аденауер и Универзитетот Куце Делчев, да дискутираме за значајни прашања кои што се и од глобален и од регионален контекст. Мислам дека генерално светот во последните неколку декади не познавал волку предизвици од безбедносна гледна точка, а ти како гледате и граѓаните чувствуваат како влијаат и врз економијата, врз трговијата, енергетската безбедност, цената на храната, така да секогаш задоволство да се биде во академската средина, да се дискутира, да се слушнат различни ставови и секако се во интерес за создавање напредок за нашата држава. Влизот во Македонија, на Македонија во ЕУ можеме да го заврзаме единствено само. Видовме анализа која што утрово беше споделена од еден од најреномираните медиуми во Германија, ФАЦ, кој што вели дека позади знамето на Европската Унија на влада која што затскрива корупција. Една влада која што со европска знаменца форсира измена на кривичен закон и која што Европската Унија вели дека е спротивставена со нејзините интереси. Имаме влада која што наметнува закон за игри на среќа со европско знаменце, притоа Европската Унија не познава ниту една регулатива или директива во областта на игрите на среќа, така доколку сакаме да го европеизираме општеството, треба да почнеме да се занимаваме со реформски процес. Еве да се посетиме една реформа, една да наброиме реформа која што се случила во Македонија во последните 6 години, а која што го поспешила процесот на европска интеграција. Ако мислиме дека со попуслива надворешна политика, со предоста на националните интереси и со покорување на нашиот национален идентитет, дека ќе станеме земја членка на Европската Унија, се залажуваме себе си. Тоа не е реалноста, тоа не е тоа што е потребно за да создадеме напредна држава. Напредна држава се создава со добри економски политики, добри здравствени политики, добри образовни политики, реформа на правосудство. Тоа е тоа кое што можеме ние да го направиме и да станеме посакуван кандидат за членство во Европската Унија. Брз влез во Европската Унија, ќе повторам, зависи од колку ние ќе го приспособиме нашето законодавство и нашето стандарди во сите области согласно стандардите на Европската Унија. Грешките кои што ми треба да ги правиме е тоа што го спомнав. Да го менуваме кривичниот закон и кога европските лидери ви велат таква промена не е потребна. Да го злоупотребуваме европското знаменце заради тесни бизнис интереси на дуи поддржани од СДСМ. Прво да тргнеме да престанеме да ги правиме овие работи и да се фокусираме на тоа што е потребно за да направиме животот на граѓаните подобро.